Утре градот Скопје ќе биде домакин на отвореното градско зимско првенство во пливање, каде учество ќе земи и трофеини од Штипски пливачки клуб Челични. Под тренерството на Методи Петров, вкупно 12 деца пливачи од Штип ќе тргнат по медал повеќе во македонската престолнина, каде вештините ќе ги одмерат со над 200 деца од цела Македонија.